Квалитетот да го замени квантитетот во високото образование. Ова според ректорот на Штипскиот универзитет Блажо Боев е насоката кон која во иднина треба да се движат сите универзитети во државата, а особено Штипскиот. Конституирањето на Агенцијата за квалитет, формирањето на Национален совет за наука и образование, сите оние нови, да кажеме, тела и структури кои ќе допрво доаѓаат во 2019 година, кои рапидно ќе влијаат на трансформацијата на високото образование во Република Македонија. Ние како универзитет ќе ги понудиме најдобрите кадрови кои ги имаме на универзитетот да членуваат во овие тела, сметајќи дека е тоа важен инструмент во делот на развојот на политиките на високото образование и квалитетот на високото образование. Во годината што изминува, но и во оние претходно, универзитетите бележат тенденција на намалување на бројот на бруцоши. Оттука, запишаните околу 2000 нови студенти на УГД е бројка која задоволува и охрабрува, смета Боев. Мислам дека тука универзитетот Гоце Делчев во Штип со сите напори што ги направи во делот на неговата промоција од една страна, од друга страна на она што значи образовни програми, она што значи квалитет во образованието, во наставата, она што значи солидна инфраструктура која е делумно до на некои установи потполно заокружена во делот на опременоста, потоа ќе кажеме неколку збора за кадровска структура и кадровска опременост на универзитетот. Мислам дека добро поминавме во 2018, 2019 година со бројката на околу 2000 студенти во прва година на овој универзитет и мислам дека таквите бројки, доколку универзитетот ги повторува во годините кои доаѓаат, ќе биде една стабилизирачка, да кажеме, алатка во поглед на работење на универзитетот и неговото понатамошно профилирање. Генералната оценка на ректорот Боев за работата на универзитетот е позитивна, особено од ангажманот и постигнувањата на професорите и студентите во делот на образованието, соработките и науката.